Судиите и полицајците да бидат строго професионални, кажа Спасовски во Штип. Ова се едни од мерките кои СДСМ ги најави во делот на правосудството и полицијата. Клучните реформи морале да се случат најпрво во судовите. Тоа мора да имаме сериозни реформи во правосудството, да имаме независно судство ослободено од стегите на партиските интереси. Мораме сѐ да направиме да безбедносниот систем навистина стане столб на безбедноста во Република Македонија. Мораме да имаме професионализација, департизација и декриминализација на македонската полиција. Освен Народен, Спасовски најави и воведување на полициски правобранител. Така е предвидено во програмата да имаме и полициски омбудсман кој што ќе може да работи и да ги штити правата на граѓаните од постапувањето на полицијата, а на тој начин да овозможиме постапувањата на полицијата да бидат во согласност со законот и при тоа штитејќи ги човековите права. Сѐ во ова подразбира и реформи во Министерството за внатрешни работи во делот на подобрување на условите за работа на полицајците. Да се обезбедат сериозни услови за македонските полицајци, да им се обезбедат потребните материјално-технички средства за да можат да работат, да имаат континуирана стручна надоградба и сѐ тоа во функција на заштита на интересите на граѓаните на Република Македонија. Ова денес во Штип го кажа генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски, кој оствари средби со граѓаните на повеќе населби во Штип.